Во свет каде бучните големи градови и популярните туристички места често го крадат вниманието, време е да се упатиме на возбудлива авантура на единствени вкусови, топли насмевки, живописни села, пейзажи, мир и спокој. Но за поголем развој на овие заедници, потребна е поголема вклученост на сите локални чинители, единиците на локална самоуправа, јавните предпријатија, приватниот и граѓанскиот сектор, жителите. Секој од нив е едно мало парче од мозаикот на локалната рурална заедница. А задача на локалните акцијски групи, или, накратко, лагови, е како единствени организации од овој тип да ги спојат сите парчиња од мозаикот, односно да ги здружат напорите на различните чинители. Еден од нив е Лаг Абер 2015, кој действува во североисточниот Плански регион, поточно на територијата на општините Куманово, Старо Нагоричане и Липково. Како што и самото име кажува, приказната на овој лаг започнува во 2015 година. И од тогаш, па се до денес, ги обединува локалните самоуправи, бизнисите и граѓанските организации од овие општини, чии представници членуваат во лагот. За да дознаеме некоја новост, нашиот народ знае да каже, има ли некој абер? Овие представници го носат аберот на локалната заедница и како членови на лагот ги посочуваат своите барања и потреби за локален развој и подобрување на животот во руралните средини. Клучно подрачје за развој во овој регион е руралниот туризам. Еден од основачите на Лаг Абер 2015, Зоран Стојанович, во својата заедница познат како Мимоза и неговата сопруга Весна, одлучиле да направат нешто во таа насока. Тие, нивната викенд куќа во село Стрезовце, општина Старо Нагоричане, ја преуредија во така наречено селско домакинство Невена и ги отворија вратите за сите љубители на традиционална вкусна храна и селски туризам. Идејата за селското домакинство се родила и постои во умот на Зоран долго време. Од само неколку летниковци и скромно мени, сега селското домакинство е место каде може да се вкусат локални, традиционални, македонски специјалитети во спокоен и пријатен амбиент, за кое се бара маса плюс. Ова е приказката која сакаме да ја доловиме на нашите гости, како се функционира во селски домакинства, каква храна се служи, во кој амбиенти и така натам. Што значи дека идејата постоеше одамна и желба животна ми беше ова, да го направам кое ми се оствари веќе. Селското домакинство кое го отвориле прерасна во семеен бизнис и светла точка за развојот на руралниот туризам во регионот и пошироко, имајќи предвид дека ова е првото селско домакинство во општината Старо Нагоричане. Имено, ова селско домакинство ја има добиено ознаката Сончоглед од Министерството за економија како регистрирано селско домакинство од рурални средини кое нуди услуги на подготвување храна и услуги за сместување на туристите и ги исполнува потребните критериуми за селско домакинство. Зоран потенцира дека клучна алка во развојот на селското домакинство се силните врски и поврзаноста со заедницата. Имаме коректни односи со населението од ова село и од околните села, нормално, на едно место не може да најдеме се што ни треба. Откупуваме производи, нивни земјоделски производи, млеко, сирење и други работи. Со тоа и нив ги поспешуваме да го работат, тоа нас ни одговара, имаме свежа и здрава храна. Тука ние во секој момент може да ја имаме. Гости се задоволни од таа храна, така да функционираме перфектно со нив. Со некои од луѓе во кои се тука, кои имаат нешто слично вакво, примерно објекти од сместувачки капацитети, ние моментално немаме такво нешто. Идејата е да направиме, мислам дека и тоа ќе биде во скоро време. Соработуваме со нив, нашите гости барат сместување, ги сместуваме кај нив. Или они, нивите гости ги праќаат кај нас на ручкови, ние ги праќаме на ручкови во околните други ресторани, вакви што се у близината, што значи соработуваме перфектно и сакаме да соработуваме со нив.
заедно со новата генерација Стојанович, односно со нивните деца. Весна и Зоран гледаат огромен потенцијал за унапредување на работата и проширување на угостителските капацитети, за да се привлече поголем број домашни и странски туристи. Луѓето треба да се вклучат во вакво нешто и би било добро кога би имало повеќе вакви овдека. На едно место, секој ќе си има своји гости, може би различно малку некој ќе го направи од ова нешто друго, новитети, има перспектива овој вид на работа, селски домаќинства. Во Македонија уште ние сме, може би, пионери на ова работа сега. Во Македонија, може би, сме меѓу првите што го работиме во овакво. Во соседните земји ова е толку развиено, да луѓево, стварно, цели села знаат да бидат направени во овакви, вака да функционира. Истражувајќи ја приказната за Лак Абер 2015, неизбежно е да се помине покрај Кастел Дудучки во селото Макреш во општина Старо Нагоричане и човекот кој зборува со каменот. Познатиот и признат невропсихијатар доктор Мице Дудучки на површина од 100 хектари со своите раце и неколку помошници изградил уникатно прибежиште од урбаната џунгла. Замок од камен кој се вклопува во природниот амбиент. Основната идеја беше овој крај да го заживееме во смисла да направиме селско здравствен туризам, каде што знаењето тимот кој ќе работи со пациенти и од нашата земја, од соседните земји, поготово од западните и скандинавските земји, европјаните тука да ги донесеме, не ние да одиме, и таа можност ми се укажа, меѓутоа моравме предходно да обезбедиме материјални услови, просторни услови, каде што тие идеи полека ќе ги реализираме. Како единствена ваква идеја во државата и пошироко, неговата визија за Кастелот Дудучки е тој да прирасне во оаза на мирот, гериатриски центар и санаториум, кои придонесуваат за диверзификација на руралниот економски екосистем. Тој се надева дека тоа ќе придонесе повеќе луѓе да се вратат во руралните места и поедноставниот и поспокојниот начин на живот. Инспирирано од масовната миграција на населението во овој крај, како што вели Мица, тој сака да даде еден нов импулс и енергија на ова прекрасно место и недопрена природа. Негувајќи ја традицијата на неговите предци за креативност и работа со камен, тој ги откупува напуштените објекти на околните жители и каменот и останатите материјали ги реупотребува во изградбата на новиот објект со декоративен архитектонски камен. Куќите и штарите кои беа запуштени, одлучив да ги откупам од локалното население, кое сега го нема, за жал живе во град, и од тоа да направиме архитектонски камен и да направиме нешто што во нашата држава мислам дека го нема, барем не во оваа форма и на овој начин. Заедничко за овие мотивирани луѓе е љубовта кон својата заедница и желбата да помогнат во локалниот развој. Тие непосредно придонесуваат кон заедничко делување на локалната заедница за изнаоѓање решенија на локалните предизвици и нивна реализација. Зоран и Мица гледаат на соработката помеѓу разните чинители на локалната заедница како позитивно искуство кое нуди можност да се слушне обединетиот глас на руралната заедница, со цел самите локални чинители да го преземат руралниот развој во своји раце и да ја предводат позитивната промена таму каде живеат. Тие очекуваат дека повеќе нивни сограѓани ќе се вклучат во можностите за зголемено партнерство со локалната заедница, ќе станат поактивни граѓани за поголема благосостојба и повеќе економски придобивки за овој крај и ќе останат во своите родни места. Потребата, иако не потекнувам од овој крај, потребата да го на некој начин интензивираме, да го покренеме локалниот економски развој преку соработка со локалното население кое за среќа почна да се враќа, и првите чекори што ги направивме вродија со некој плод. 3-4 викиници во околината веќе се градат, почна луѓето да садат овоштарници, бавчи, почна да се занимаваат со органско еколошко производство. И апелот на Зоран е јасен.
Потребно е младите да останат во своите родни краишта и да се вклучат во рамномерниот економски развој и со здружени сили да ја градат руралната заедница. И би препорачал на младиве да останат тука, да го работат нешто вакво. Ние ќе им помогнеме со совети, со... Мене не ми смета никој што ќе го направи тоа такво. Само може да биде добробит и за него, и за мене, и за... На едно место, ако се луцирани толку повеќе објекти вакви, секој ќе си има свој. Преку разни видови поддршка за руралната заедница, Програмата за развој на заедницата, поддржана од Агенцијата на Соединетите Американски Држави за меѓународен развој USAID и имплементирана од Мрежата за рурален развој на Северна Македонија во соработка со LAC ABER 2015 и уште 4 други локални акцијски групи, цели кон унапредување на работата на лаговите. Програмата се залага за изнаоѓање на локални решенија кои се иницирани и спроведени од самите чинители како предводници на концептот на одржлив рурален развој. Жарот и инспирацијата во очите на Зоран и Мице, како и нивната решеност за подобро утре, ги прави овие двајца исклучителни индивидуи, вистински примери, дека може да се успее каде и да сте. Потребна е желба за започнување нова авантура и визија за иднината, за да се гради локалната заедница, камен по камен, како што тоа го правеле вредните раце на Зоран и Мице. Руралната заедница изобилува со мноштво инспиративни приказни и во други краишта на државата, и потрагата по нив продолжува и понатаму.